Civil Media. Дали државата заслужува да влезе на Европската унија? Апсолутно. Под толку маки би требало. Дали мислите дека ги исполнуваме сите услови? Не би можел да ги кажам. Тука влијат многу фактори. Не само војата на народот. Не. Има и други работи, кои што треба да се исполнат. Прашањето треба да биде обратно. Дали Европската унија заслужува да има земја како нас? Не заслужува, зашто не се доволно добри за нас. Да. Зошто? Па ја мислам дека ќе се подобрат деловните односи, капиталот ќе се... Дали ги исполнуваме условите? Па ја мислам 80% ги исполнува. Кои се тие 20% што не ги исполнува? 20% се корупцијата и криминалот. Дали мислите дека тоа се... Многу мал процент за да не е добиено. Па ја би рекол поголеми, ама што мовија се повеќе завршени другиве, ќе се и тие ќе се корегираат. Не претам политика, да ви кажам искрено. Дали вие сакате да јас сум само да си остане Македонија, без додавање дополнителни имиња или презимиња. Дали? Не. Во некој случај. Не ги исполнуваме европски стандари, по моје мислење. Ние сме далеко, далеко од европски стандари. Можете да погледнете самите ни Скопје. Се на полошо и на полошо оди. Дали има некоја европска земја вака загадена? Дали има ѓубра на сите страни? Дали има се, дали се прашувате, мислам? Значи, администрацијата е катастрофална, катастрофална. Значи, треба да трчи за едно ливче, за еден подпис од една установа во друга и ова и она. Значи, не ти дават никаква пажња. Не знам, не знам. Значи, тоа е се. Како што гледаш Исуство и ова и она, се е, се е за никаде. Се е да не зборуваме. А, ако сакат, нека влезат. Не, тоа не е до мене. Тоа е до политичарите, него моје мислење е дека треба многу повеќе да се залагаме, сакам да кажам, да ги пристигнеме европските стандари до некој степен. Значи, треба да се посвети малку пажња да се даде на изгледот на градот, да се задоволат условите, луѓето да не дишат загаден ваздух. Се се обеќа, ама ништо не се прави. Не можам да се сетам за други работи, али сум разочарана, кажам. Многу сум разочарана. По ова што се гледа тука, не. Тоа е моето, немате многу тоа. Сметате дека не ги исполнуваме условите? Точно, точно. Јас не живеам тука, ама 50 години сум надвор, ама... Оно што гледам сега, тоа е... Не можам да... Да кажам поеќе, али тоа е тоа. Земја да заслужува, ама има и уште да се работи во нашата земја. Прво и прво на хигиената. И луѓето уште нема таа совест, место кога има нешто во раце да хрли во канта за ѓубре, тие кај ќе најдат таму хрлат. Сметате дека граѓаните не се спремни за европски бизнис? Граѓаните не се спремни. Психолошки им треба уште многу. А дали држава да ги спремни? Па и државата има многу поплаки, луѓето во многу работи не се задоволни. Затоа што па затоа што им ветија, ќе имате поголеми плати, ќе имате повеќе работа, а од тоа нема ништо. Пензионерите скоро многу им се вети, ништо не им се даде. Ајде, ама па младите уште вет, кога гледам прво школите, факултетите, на кој ниво се, па тие не можат да учат. Најпрво од таму да почнеме. Младите, за да не ни бегаат од земјава. Тука е проблемот. И младите не знаат на која страна да одат. Еднаш им викаат, вие сте староседелци, еднаш сте славјани или ова, или она, не знаат кој пат да го фатат. И тоа е. А па го фатјат патот за Европа, ради тоа, што нема стабилност, не знаат на едната нога е ваму, другата е таму.
Дали земјава заслужува да биде дел од Европската унија? Заслужува, да. Дали ги исполнува сите услови? Сите не се, ама до негде да. Треба уште да се работи. На кој случај? Па многу случај, нарачито судството, катастрофа е. Сите проблеми доаѓаат од судството. Civil Media.